Браво, браво! Ај сега ќе ме замолам само да ги поздравиме охриѓани како домакини овде, пошто се покажа. Знам дека има тука многу од Скопје и од цела Македонија, да ги поздравиме охриѓани! Браво за Охрид! Попушти ми го малце микрофонот. То е минато.
RCS? Kako? Славите. Вие не сте земале во предвид со кој ќе се соочите вечерва. Дали сте добри? Коментар како пеете денеска. Дури поубаво се слуша од колку Скопје, пошто вака е убав простор. И така можеме да си комуницираме. Многу сакам да сум блиску до вас. Размената на таа
позитивна енергија е поголема кога сум ви вака блиску. Нели? Нели така? Кај си ти, бе, Водо? Како се викаш, кажи? Дарио. Дарио. Од кај си? Од Охрид. И шо бреш ти го Охрид, се капиш во Вазана? Да. Вензеро се капиш? Да. Здраво срце, да ги поздравиш твоите дома. Чао. Ајде, Дарио,